za него и тој доби македонски пасош, исто како и Ибрагимов. И со симпати го проследи моментот кога му беше врачен да пасошот и рече, да го кажав и на почетокот, ќе даде се за славата на македонскиот спорт. Минатата година настапи во екипата на Бучим Јака во Интерконтиненталниот клуб, да ве подсетам, тогаш во финалето Бучим Јака со 26-15 ја совлада екипата на Дејвид Шулц од Соединетите Американски држави. А Жилцов тогаш за противник го имаше Стив Нил, кој пред две години беше трет на светското првенство. Почнува борбата. Жилцов, црвен дрес, Топалидис, син. Најтешка категорија. Ова е последна борба во првиот круг. Потоа ќе уследи една мала пауза од 7-8 минути и ќе почне вториот круг по истиот редослед. Тока е листата кон најтешката категорија. Малку требаше овие колоси да излетаат од подиумот. Сега не изборија ниту една победа борачите на Атлас од Атина, а освоија само два поена. Во третата и во четвртата борба по еден поен за Кесанидис и Каракасис. Жилцов е цврст како карпа, тешко може да се помести, да го поврне противникот, да го изненади, да влезе во него, да изведе зафат. Судијата од Грција Превол Ракис се даде знак дека е пасивен Жилцов, па сега оди тој во партер. Главниот судија Тесимо тоа го прифати. Топалидис во акција. Полека изминува и втората минута од борбата во најтешката категорија, поени нема. И сега тоа беше безизвезна ситуација, па акцијата беше прекината. Околу 6000 љубители на борењето овде во спортската сала во Радовиш го следат овој меч од првото коло на Купот на Европските шампиони. Меч во кој што нашите представници одлично се борат и ги декласира гостите од Грција. Сега во партер поради пасивност оди Естафиос Топалидис. Беше четврти на шампионатот на Грција. Еден од најталентираните грчки борачи. Тој е инаку младински шампион на својата земја. А беше четврти на последното европско младинско првенство што се одржа во Истанбул. Очигледно станува збор за едно цврсто момче со убава перспектива. И сега влез на Жилцов и првиот поен. Еден спрема нула, како да се разлути нашиот борач. На истекот од третата минута го освои првиот поен, сега уште два за оваа акција, оди на туш, дали Топалидис ќе биде туширан во завршицата и ми се чини дека ова туш, да, туш, дали ќе биде туш, се уште не,
Ne, evo, posljedan moment se izvrće to paliti ili da. Sudija kada si imao pokaže neka je to tuš, Grko se tu među da li da udri to raka kada tuš rekao i doznači kraj. Во третата минута и шестата секунда победа со туш на Жилков во моментите кога водеше со 3:0. Така нашите борачи поведуваат по првиот круг со еден фантастичен резултат од 30:2. Тоа е резултатот од првиот дел од оваа борба. Нови резултат ќе се придодадат поедите и од вториот круг кој ќе почне по неколку минути. Двете екипи имаат право на по две измени, да видиме дали ќе изменат некого грците или пак